Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. 10 години ВМРО-ДПМНЕ и фамилијата си поигрува со иднината на нашите деца, со иднината на нашата држава. 99% од населението во Македонија живее во сиромаштија, додека само 1% се богати, и тоа за сметка на останатите. Додека ВМРО-ДПМНЕ ги одлева парите на граѓаните по своите сметки во странски земји, граѓаните одвај изнаоѓаат пари за да врзат крај со крај. Но ние имаме план за Македонија, план кој ќе обезбеди пристоен живот и иднина на младите во Македонија. Просечна плата од 30.000 денари и минимална плата од 12.000 денари за сите работници. Прековремената работа на секој работник ќе биде платена, а работниците со навршени 60 години за жени и 62 години за мажи ќе имаат скратено работно време од 6 часа и притоа ќе добиваат цела плата. Поддршка на домашните фирми преку државна поддршка од 140 милиони евра за малите и средни претпријатија. 320 грантови годишно во висина од 15.000 евра за најдобрите бизнис идеи. Секој млад човек ќе добие понуда за вработување, можност да го продолжи образованието или пак да избере платена пракса која ќе му овозможи подготовка за вработување. Воведување на државна социјална пензија на сите лица кои навршиле 65 години, кои немаат исполнети услови за пензија, а живеат над 20 години во Македонија. Секој граѓанин ќе добие поврат на данокот на додадена вредност во висина од 15%, што би значело дека во едно семејство годишно ќе се влева уште една просечна плата. Радиодифузната такса ќе биде укината и на тој начин ќе спречиме граѓаните да бидат изложени на извршни постапки. Враќање на дневната ефтина тарифа на струјата, со што ќе ги намалиме трошоците на граѓаните за електрична енергија. Зголемување на средствата за земјоделски субвенции за 30%, како и нивна навремена исплата, тогаш кога им е најпотребно на земјоделците. Обештетување на сите стечајни работници, воведување на доместок во висина од 6.600 денари, со што ќе имаат можност за пристоен живот до пензионирање или ново вработување. Ова се само дел од мерките кои ги нудат нашиот план за живот во Македонија. Мерки кои ќе овозможат враќање на насмевката кај граѓаните и желба да останат во нашата татковина. Почитувани граѓани, планот за живот во Македонија денес ќе биде претставен и пред граѓаните на Штип. Затоа ве повикувам вечерва во 19 часот и 30 минути да бидете дел од митингот на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, кој ќе се одржи овде на градскиот плоштад Слобода во Штип. Заедно да зачекориме кон иднината. Бидете дел од планот за Македонија. За нас секој граѓанин е важен. Затоа граѓаните на 11 декември ќе го поддржат планот за живот во Македонија. Заокружи број 4, избери план за Македонија.